Ќе се изнајде ли решение за алармантната состојба со водата за пиење во Балинци? Наместо вода од водоводната мрежа, тече и кал. Водоводот во село Балинци, кој е од неодамна под ингеренција на јавното претпријатие Комунален сервис од Валандово, најмалку два пати годишно поради таложење на механички нечистоти и во цевките, секнува. Од видеото кое пристигна во редакцијата се забележува дека водата која протекува низ цевките на водоводот во Балинци, посебно во деновите кога се врши интервентно чистење на истите, е механички неисправна. Оттамошната местна заедница во неколку наврати праќале барања до општина Валандово за изградба на нова бушотина за вода, но за решавање на долгогодишниот проблем со водата за пиење досега многу малку е направено. Со превземањето на водоводите од Бојминскиот регион од страна на јавното комунално претпријатие во Валандово, жителите на трите населени места, Брајковци, Балинци и Марвинци, очекуваат истото да се заложи за квалитетот на водата за пиење, но не се оптимисти дека тоа ќе се реши наскоро. Видниот песимизам го оправдуваат со примерот на Јосифово, кое е веќе комплетно превземено од комуналниот сервис од Валандово и немаат исправна вода за пиење и со многу низок квалитет. Проблемите со водата за пиење има и во градот Валандово. Покрај дотраената водоводна мрежа од азбесни цевки се погласни за шпекулациите дека водата е контаминирана со тешки метали.